акционерско друштво Славија, која што има вредност со целиот свој имот, со сите своји објекти, над 20 милиони евра, целата фирма, власта на СДСМ, власта на премиерот во заминување Зоран Заев, сака да го продаде целиот имот, целото земјиште, сите објекти на АД Славија и целата фирма акционерско друштво Славија за 218.535 евра. Односно, 4.285 акции по цена, замислете, од 51 евро по акција и тоа на само 2 дена пред новата година. Ова е лудило во кое што го достигна врвот менаджирано од Зоран Заев и од властта.